не мотила же дело, если стана лон место, вот и мы знаешь, как овзу. Что? Да не стану лон место. Без ты тебе кажешь, да не стану лон место. Эве, за Денина, за тебе тебе стана. Мори ти како стана, можеш ти кава разпари за гостиве. Но ма си варила кава, ти ме знаеш како сум, ке да тепам на месо. Ке ме отепаш, ти мене ке ме отепаш. Еве ово и ми кодам и ке сварам кафе. Е, бре, луѓе, ви еднаш два пати ке дадете годината, ке се посмеете и толку. А јас, што направам нешто секој ден, морам да мислам, да премислувам како да правам, како да чинам, за да направи тоа што сакам да направи. И се и напако да зборувам. Е, брате, ја гледам маката, ама таква ти била среќата. По-добро речи, таква ми била несреќата. Што е лоше, лоше, ама и најатлива. А бре, луѓе, не знаете што е и најат. Се што ќе речам да направи, таа напал го прави. Ако ја речам, жено, не преручек денеска, тази најат нема да направи. Ако ја речам, жено, не преручек денеска, тази најат ке направи. Ако ја речам, жено, дай ми да се променам, тази најат нема да ми даре. Ако ја речам, жено, не се променувам денеска, тази најат ке направи самата. Бебате, не убава вака што ти речам, ама зошто ти вака понекогаш не удриш, може би ќе отекот ќе исплаши и умот ќе дојде. Сум го пробала и тоа сестро, ама не бива, кој ќе се развика целото село има да собере. Добро, бате. Еве го и кафет. Од убав па убав, како за своји луѓе. Е, жено, арново што си го направила. Е сега нова убајна да си таква и да сакаш уште ракија и мезе да донесеш, а школзун ќе ти речам. Што рече? Ракија сакаш? Аха, и мезе. И мезе сакаш? Е, нема. Види го ти него. Е сега да ми донесеш, не пијам. Нече ми да ја мирисам, а не па да ја пијам. Но ти не можам да пијам, не сакам, не сакам и не сакам да пијам. Оу, ја сум знала дека ти толку проси бе. А ми бива ли така? Луѓето еднаш ми дошле, кути ни влеви. Ти ни една чашка ракија да не се напиш. Е, еве, сега ќе одам и ќе донесам. Има си мрдала со фрајде да носиш ракија. Е, ќе донесам. Е, ќе се одам и ќе се запрам и нема да донесеш ракија. Е, ќе донесам. Е, нема да донесеш. Е, ќе донесам. Е, нема да донесеш. Еве, одам и одам. Добре, што жена ќе беше ваква, жена и мерчија. А бре, поарно со мечка да живеш од колку со ваква. Добро е, бате. Секој пак вака наопаку мора да изборуваш. Е, се така. Ај, ко сте вие, и вака и така, наши сте. Ама кога ќе дојдат други луѓе, срамот е голем. Не знам веќе што да правам со ваква жена. Некоја чаре мора да се најди. Ќе се најди, брате. Само ти се слушни, мамо, што ти кажам. Ја знам за една воденица, каде што се кријат дјаволите. Таму ќе ја пратиш, па ти ќе го отарат умот. Кога ќе се врати, ќе биде како јагне. Вистина, јас сум слушнала за тоа место. Слушни ме, таа не е за жалење. Нади пред отиде таму, па велики ќе се промени. Вистина, велите луѓе, еми ако има таква работа, уште од утре ќе гледам да ја почнам. Чекај, чекај, кај си ки не сал ти ја не кажеш кајаш? Не ли гледаш, мори, дека нали ваа ке одам да косам? И слушај, не ме слушај на дјавла да те лажи да си месела жена ми ке нали ваа за ручек да ми го носиш. Денес казвам решил, сомун да се купам и сомун да се јадам, така да знаеш. Сомун да јадеш, а? Е, нема сомун да јадеш. Зелник ти направам и знај ливада за ручек ќе ти го донесам, така да знаеш. Немој да носиш зелник, мори. Е, ти донесам и на ливада. Море, јас тоа едва и го чекам. Ти само донеси го на ливада, па ќе се видиш твојот ангел джаволски. А, си седиш под сенка овде уго, а? Заврши, готово. Што заврши? Ја истрижа? Што јас сум направил? Те прашувам дали истрижа ливадата, лели речи ти идиш да стрижиш. Мари, ти не ја чеке, улава ли си или само и најатпираш? Ливада, мари, се коси. Да се сум ја донесол оваа коса тука. Чекај, чекај, ти на очи слепа сакаш мене да ме преш? Ај ми не помина фијаска ливадана на соседен наш? Стрижана, стрижана. И то убо и стрижана. Костена е мари, костена со коза се коси. Стрижена е бре човеку. А бре со нажи се стрижи со коза се коси. Стрижена е стрижена, што ми мој вишо ми бош. Слушај, ако правиш вака има да ме наутиш и ќе се заминам во на воденица на правоста, ќе се затворам таму и таму ќе се живам. Така да знаеш. Не мој ми ја патиш тоа да воденица? Која воденица? Е, она правоста, не смеш таму да. Таму јас не смеам да одам. Е, еве одам и моја ќе се. Моја си. Е, ете станав и моја си. Така да знаеш. И се стрижи, и се стрижи, и се стрижи. Ово да ни се, ово да ни се, така. Е, трчам ти. Капуци! Капуци, дојдете ваму! Дојдете ваму, бре!
Какой ты мой милик. Нравится ли у нас, что гледам я? Да, Маш. Что гледаш? Маш. Каков Маш, бре? Каков? Жена. Любов, то есть жена гледам. Е таа жена трча право кон нашиот комшија дјал Ванус. А ние сите знаеме дека на дјал Ванус му треба. Маш. Доста бе. Му треба? Жена. Любов, то есть жена му треба. Е, бидејќи ние сите знаеме дека дјал Ванус сака да се жени, не му треба. Маш. Доста бе. Му треба? Жена. Жена му треба. Е, сега чајдите право кај комшијата дјал Ванус, да му кажете дека право кај него трча. Маш. И цпко една. Како? Жена. Така, хајде да ти прв, ти си ми непаметен. Супер. Ова е моја сие, моја сие, моја сие, моја сие, моја сие. А, пушти ме, воденица, ова е моја, моја воденица. Моја сие, воденица, магни се одобре. Моја е. Моја е. Заминувај. Заминувај одобре. Да те нема. Аху, не. Баш чува башката ме поводи. Е, што жена сум си одбрал. Толку му наспроти мене. Жено! Женче! Ти бре, мене ме викаш? Тебе мори женичке, ти си ми најуба и најлоша жена на светот. Жена, јас тебе жена. Попрво тебе желки ќе ти зедат, отколку јас тебе да ти бидам жена. Е, упал го каже ова, оти толку му дојде време за јадење. Ај сега влези внатре па да се ручаме. Кој да руча? Па ние да се ручаме, да? Ние да ручаме. Абе бега да оде воденицава е моја. Кушај, воденицава е моја, има да ручеш со мене. Ото има да те земам една збака. Ти мене ме удре? Ме удре. Ме удре, а? Те удре. Абе ти ме удри? Те удри. Дај се видело жена на мајата, мала, сега ти ќе видиш. Е, сега ти ќе видиш, сега ти видиш. Легвај на хор, веденица ова е моја. Не ти питам јас тебе. Е, ала ода ми ти ја баце, да не беше ти, не знам дали некој што курчи леко да наало за ти. И велиш и таму иста? Море и бетаре, јас тук и попуштам ти ќе помине жена како. А таму знаеш како е, дјавол се работа. Таа ќе викне, тој ќе викне, таа ќе викне, тој ќе викне. Вик му утре, вик му утре и нема курца. Се намави од дјавол, а беле он казатан мак. Е, тоа се нешто од дјавол да омели. Ма начи да ми га зивае, дјавол ме да се курца. Ајде на здравје! Ајде на здравје! Ајде на здравје!